Еве како отворат патови што не биле спроведени и градат куќи нелегално. Видеоматеријал од анонимен доставувач стигна до нашата редакција. Човекот чиј глас се слуша на видеото вели дека на локација во општина Бутел, која е државно земјиште, никнуваат дивоградби. Тоа што најмногу го привлече нашето внимание е делот од видеото во кое се тврди дека најновата градежна јама е ископана над магистрална водоводна цевка. Значи ова секој од Бутел го знае. Ова е државно земјиште. Еве како се копа. Да се покрие ова, тука куќе ќе биде. Пријавувачот вели дека дивоградба на државно земјиште е и црно-белата куќа што се гледа на видеото, а изградена во близина на оваа дупка. Дојавувачот ни испрати и локација. Нашите прелиминарни проверки покажаа дека е во право и дека земјиштето е државно и дека баш таму поминува една од магистралните цевки на Скопскиот водовод. Па решивме и самите да провериме што се случува на терен. Ова е булеварот Христијан Тодоровски Карпош, кој минува низ скопската населба Бутел. Пред семафорите, наместо право кон скопската обиколница, се скршнува десно. Рокомија е третата улица лево. Таму каде што завршува асфалтот, почнува тампонираниот пат што го видовме на видеото од почетокот на сторијата. На 50 на метри е ископаната дупка. Во моментот кога пристигнавме, во јамата имаше 3 лица, а одстрана арматура. Еве е и црно-белата куќа чија изградба се чини дека е завршена. На снимките што ги направивме со дрон, попрегледно се разпознава околината. Местото е веднаш над сервисна уличка што води во железара и железничката пруга. Од тишја перспектива се гледа откопаната водоводна цевка за која дознавме дека е клучна за скопскиот водоснабдителен систем. Веднаш до неја е веќе завршената куќа која во дворот има нешто што наликува на базен. До неја пристапивме по земјен пат од спротивната страна. Околината на куќата е оградена. Забележливо беше присуство на работници кои беа прилично зафатени. Според онлайн системот на Агенцијата за катастар и позицијата на терен, куќата и раскопаната цевка се на парцели собственост на Република Северна Македонија. Таму каде што сега се наоѓа веќе изградената куќа, до ноември 2015 година било неизградено земјиште. Тој месец почнал да се гради објект, кој според сателитските снимки на Google добил покрив за месец-два од почетокот на градбата. Во катастарот за тоа место денеска пишува дека има самостојна стамбена куќа со двор од 62 квадратни метри, која гласи на физичко лице, иако земјиштето под неа и натаму е на Република Македонија. Во ноември 2017 година видливо е расчистување на земјиштето во близина на објектот, на кое веќе на следната сателитска снимка во јуни 2018 година има базен. Помеѓу март 2021 и ноември 2021 објектот расте. Се гради нов со поголем габарит и висина, а во јуни 2022 година до него почнува да се гради уште еден објект, кој во меѓувреме е завршен. Но катастарот и натаму препознава објект од само 62 метри квадратни на една од локациите, што сугерира дека двете новоградби се дивоградби. За случајот се обративме до општина Бутел. Оттаму потврдија дека на локацијата поминува магистрална водоводна цевка, но велат дека најновите градежни зафати не се затемели за нов објект. По однос на дупката која што ја споменавте, по таа информација што имам јас во моментов е дека пред неколку дена, пред 10 дена можеби, водовод мереле, извршувале нешто, па и затоа е направена одредена јама. А по однос на тоа, ако сметате дека таму ќе се започне некој нов објект да се гради, бидете сигурни дека тоа нема да биде така, ве повикувам да го следите секој ден. Доколку почне да се гради, веднаш ќе настапат инспекцијските служби, објектот ќе биде отстранет без разлика во која фаза ќе биде и секако ќе биде поднесена соодветна кривична пријава, доколку се најде сторителот. Но градоначалникот Дарко Костовски додава дека нивниот увид на терен покажал дека другите објекти кои се веќе изградени се дивоградби. Би требало кога се градел овој објект, бидејќи овој објект најверојатно е над таа цевка која што е една од клучните цевки, се јас не сум стручен во тој дел, но една од клучните цевки за водоснабдување на градот Скопје. Веројатно и оваа градба за која што зборуваме е врз таква цевка, но во тој период покрај општината што мижела, веројатно мижело и водовод и сите и градот Скопје,
бидејќи требало и тие со инспекцијските служби да бидат побудни, да видат на какво место се гради еден ваков објект. Градоначалникот вели дека кога стапил на функцијата на крајот на 2021 година, направил анализа со која констатирано дека во Бутел има околу 150 дивоградби. Јас имав две опции. Или да започна веднаш да постапка да се буткаат 150 дивоградби, кои што мислам дека би било повеќе политичко прашање од се останато, заради тоа што мислам дека самиот тој чин ќе предизвика големи немири во државава. Второ, ми беше опција практично да одлучам, откако што сум јас градоначалник на општина Бутел, откако што јас ја администрирам оваа општина, да нема дивоградба. И мислам дека многу успешно го работиме тоа. Така да, за време на мојот мандат до сега се отстранија 4 дивоградби, се срушени 4 дивоградби и над 50 се спречени во самиот старт да бидат изградени. И тврдам дека до крајот на мандат тој принцип ќе го почитувам. Општина Бутел, како и многу други, се соочува со недостиг на инспекцијски кадар. Затоа го поземуваат градежниот инспектор на општина Штип. Истата инспекторка е ангажирана во околу 10 општини низ Македонија. Може да замислите каде попрво може да стигне. Навистина ние чекаме по 15-20 дена по одредена пријава да може она да стигне за да направи одреден записник. И овие 4 објекти кои што ги бутнавме во минатото, навистина процедурата ни траеше по неколку месеци, заради тоа што едноставно не е возможно да постигне секаде. Градоначалникот Костовски и конкретната градба ја сместува во тие 150 дивоизградени објекти во Бутел, за кои засега нема решение за рушење. Но вели, ако се руши, тоа не смее да биде селективно. Да се има куќа со базен, веројатно е сон на многумина, а во Македонија очигледно има начини тој да се реализира со заобиколување на законот, без никакви последици.